СДСМ сака да го повтори сценариото за предизвикување на нови инциденти и нови кризи во ова собрание. Немаат аргументи, немаат програма, немаат идеи, но затоа навредуваат, затоа се закануваат, затоа поднесуваат илјадници, извинете, но би рекол глупави амандмани. Сакаат да креираат криза во собранието, за да ја продолжат кризата која ја креираа надвор од собранието. СДСМ знаат да работат само кога создаваат проблеми, деструкција и кризи. Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз е против основање на нов државен универзитет за национална одбрана, безбедност и мир, кој треба да го носи името на Дамјан Груев. Во текот на вчерашниот ден, преку закани, напади, навреди, 16-часовни процедурални дискусии, но и поднесени насилени, бессуштински и контрадикторни над 980 амандмани, сакаат да го блокираат носењето на овој закон. Пратениците на СДСМ нескриено кажуваат дека нивната цел не е да се подобри законот, ниту да се дебатира со аргументи, туку јасно и гласно на Комисија за образование говорат дека по секоја цена сакаат да го блокираат носењето на законот за основање на Универзитет за национална одбрана, безбедност и мир Дамјан Груев. Со тоа покажуваат дека не го гледаат собранието како место за аргументирана дебата и дијалог, туку како инструмент за агресивно и деструктивно спроведување на сценариото за континуирана криза во Република Македонија. Скоро сите 980 амандмани поднесени од Социјалдемократскиот сојуз немаат никакво суштинско значење. Контрадикторни се и имаат за цел да се влече до недоглед процедурата за носење на овој закон, но и се доказ за непознавање на правото, деловникот и проблематиката од страна на пратеничката група на СДСМ. Два пати се видов со координаторот на Социјалдемократскиот сојуз. Немам впечаток дека имаат намера да се постигне било каков договор за разумно работење на Комисијата за образование и наука. Напротив, на седница на Комисијата за образование, што ќе го видите на емитуваните снимки, неколку пратеници на СДСМ јавно и гласно кажаа дека тие немаат намера да дозволат да се донесе овој закон.